Келими и визите за сич едини со еден зиртариш филан фуша. Целта на посетата, како што знаете, дека денеска и официјално започна предизборната кампања за предвремените избори 2016. Во политичката програма на ДУИ еден од петте столбови е економската еднаквост без исклучоци, како и залагање на ДУИ во областа на правата и политичката еднаквост во Македонија. Не е случајно тоа што денеска токму од слободната економска зона во Тетово ја започнавме кампањата.